Може би Карл Маркс не го бива много за економия и економски га има промашена целост на еднината на светот, како би изгледала. Затоа како филозоф има брилјантни анализи на времето кое поминало од еден филозофски хегелијански принцип. Вели, историјата се повторува еднаш како трагедија, потоа како фарса. Во случајот со Америка е да се повтори историјата. 8 конгресмени, како нашите 8 пратеници, гласаа синоќа за разрешување на Кевин Маккарти од позицијата спикер на Американскиот конгрес, што е ивица историски преседан. Да, не се случило. Таман во линија на она што го зборуваме ја и ти за председателските избори, Америка сега е во уставна криза. Затоа што една функција што е значена, овој човек во моментов кој што е променет е трет во линијата на значи ако нешто му се случи на председателот и на подпредседателот истовремено, трет човек е председателот на долниот дом на американскиот парламент. Тој вчера беше сменет. Во моментов има ВД, вршителна должност, назначен од него и еден млад дечко што вчера кога го разрешија неговиот шеф, толку нервозно чукаше со чеканот и толку беше изваден од памет што не му се веруваше што се случува. Да, е сега, тој истовремено треба да се знае дека процедурата од скоро е направена за тоа како се именува тој. Да, некој список што го остава предходно. Не, он остава еден човек. Список, свари, а тоа е направено заради онаа ситуација, нели до ден денес не утврдија дали некој од оние авиони нешто падна на 11 септември и одеше кон конгресот. И заклучува дека мора да има континуитет на владењето дури во законодавниот дом. И направија процедура за тоа како тече. Меѓутоа, види, прв пат кога се тестира процедурата, секогаш е преседан. И никогаш не знаеш каде ќе заврши и како ќе заврши. Добро, така, што криза немаат затоа што знаат што треба да прават. Не, имаат, види. Факт, што ти една позиција која ти е клучна за функционирање на системот, не ти е пополнета. Не, криза политички има, уставна криза нема. А и уставна е. Затоа што газат на терен кој што не го знаат. И јасно е што треба да прават, сега треба нов да изберат или демократскиот кокус и републиканскиот, како се викаше? Да, значи демократскиот и кокус. Како сакаш наречи ги, меѓутоа групите. Да, партеничките групи, по наше да ги крстиме. Не, сега треба да има пак гласање за избор на нов човек. Гледам дека ќе се најатат Кевин Маккарти пак да го стават на листата, со надеж дека овие 8 души ќе ги премислат. Да видиме се, може Јоханес Хан ќе отиде таму да им објаснува што се европски, американски, балкански. Се овие 8 се именувани како радикално десното крило во радикалната партија. Фак. И ја им ги провери вака по биографија Луѓево. Луѓево се навистина така. Имаат ставови различни од републиканската партија. Немаат некаква голема политичка поддршка. Значи, дури работа, и Доналд Трамп застана за Маккарти. Целиот естаблишмент на партијата застана на Маккарти, но значи, 8 души од 200 и колку 17. Кој ќе се каже во Македонија ова го нема никаде, е да видиме што има по светот. Значи, во Америка, од 435 места кои што ги има во долниот дом, прашање дали 50 на 60 се места кај што има реални избори. Зошто го зборуваме тоа? Затоа што после секој попис самите сојузни држави ги прават изборните единици. И кога ги прават изборните единици, затоа што горе долу се знае која држава кому припаѓа, која е по-републиканска, која е по-демократска, која е птен-демократска, која е птен-тага натаму, сите гледат да го намалат бројот на пратеници од друга партија, а да го зголемат од својата. Како? Со тоа што они го викаат gerrymandering, значи еднаш кај бил направен изборен округ што личи на дождовник, оној го знаеш, водоземецот, да. Буквално така изгледа. Зошто? За да се бутне некој од нивната партија, земале, собрале секаде што гласаат нивниве и такво направи. Кога се гледа изборна географија на Америка, така тоа изгледа. Gerrymandering. Тотално. Еве, например, има, јас сум видел, ќе ви кажам, има изборен округ кај што имаш еден крај, ама па има услов, мора да има географска целовитост. Се знаеш што направиле? Еден крај во едниот дел,
И гледаш после 3-40 км друг край. И ги поврзва нещо тенко, шуева тенко, автопатът. Ме разбираш? Е, таму не живеят луги. Никой не жив, не. Меѓутоа има географска целина. Зошто тоа се прави така? Да се го зголеми гласот на партиите. Ова е сериозен проблем, се лобира во Америка, тоа да се смени, да биде поинакво едно друго, меѓутоа, очигледно додека има политичка корист, тоа така функционира. Има една држава, не знам која беше таму, смени, па еве направија комитет, па ги направија сите горе доле компетитивни, не знам која беше држава, не е битно. Меѓутоа, генерално во Америка се знае, околу 5-6 места се такви што се компетитивни. Покрај тоа имаш и чудни ситуации. Например, некој републиканец, заради квалитетот на својот карактер, интелигенција, победува во место кај што гласаат демократи. И обратно, некој демократ кај што гласаат републиканци. Е, се, шо е проблемат? Овие се ранливи. Ранливи се во смисло. Е, Трамп е председател, така? Ти си демократ. Те гласаат от тамо некој избор. И ти си умерен, фин, едно друго. Меѓутоа, твојов изборен округ, малце се така, по трамписти. За тие луѓе, која гласаат нели, во представничкиот дом, внимаваат со нивниот глас. За прашања што се врзани со из нивниот изборен округ, е што Трамп вика вака ке тераме, сега гласаат за Трамп. За прашања кои што нема врска, политички се чисти, се тераат со партијата. И тоа го правеше малце по-неидеолошки американската политика, но во последно време стана многу идеолошка. И уште една работа, што е многу битна, која ќе се каже, нели некаде се внимава, нема толку политика едно друго, нема толку политика кога времињата се добри. Кога времињата се добри. Не, го следев ова, извини, ќе те прекинам, го следев ова синоќа. Значи, суштината е дека тоа се враќа, нели тие разлики внатре партиски и така натам. Ови 8 пратеници, значи, се тотално не мейнстрим, да се разбереме. Никој немаат поддршка ни од крилото на Доналд Трамп, немаат поддршка ни од GOP, немаат од никого, немаат широка поддршка. Луѓево се едноставно... Да, ама имаат, ама он не му треба. Да, вели ме, народ ме гласал. Епа, да. И Башка Пазин, во долниот дом се менува на 2 години. Знаеш кој притисок е тоа врз тебе? Значи, сенаторот може да се успие 6 години. На 6 години му се изборите. Овој го бираат на 2 години. И сега ти мора да направиш на широка поддршка, машинерија и така. Е, да, веројатно вие 8 сеќе си обезбедат пак поддршка, затоа што на национално ниво направиле нешто големо. Не само спенили тоа, спикер. Да видиме кој ќе ги поддржи. Пази сега. Ова е секогаш е ризичен потек. Од 218 републиканци, 8 души се отцепиле. Да. 8 од 218 е мала бројка. Мала бројка. Е сега, исто така... Но доволно голема, за да се смени спикерот. Исто така, не заборави дека партиите се малце како на нашиве групи во средни и во основно школа. Нели, ние сме едните, плавите, овие се црвени, нема врска, знаеш. Има еден мал дел на дека мора сите да се држиме заедно, нели? И сега, ова е малце незгодно. Имат председателски избори, Трамп, Мамп, едно друго. Ова е малце лизгав терен. Ако гледаме дека тие се противат на факт американскиот буџет се прави на интересна работа, мора да помине од двата дома. И сега проблемот со овие што помине од буџетот. Во буџетот нема ставки што тие сакаат да ги видат. Тоа е целата работа. Демократите поуценуваат. Буџетот што помине ги нема ставките за поголема помош за Украина. Демократите викаат, се пази се, па и тоа е па глупост. Не тоа што е тема на Америка, него еден е Украина да. Да, ги ставаат во буџетот. Не вика приоритет. А вие 8 ги го слушав еден синок, вели, например, ја имам, вика, сериозен проблем тоа што мајки на мали деца, вика, во мојот округ, работат по 2 работни места за да преживеат. Треба да имаат поголема помош. Да. Тебе не те гласаат за... Да. И вели, и тоа не ми го ставија во буџетот да се помогне на вработените мајки со некаква помош, не знам со што тамо. И вика, и токму ради тоа, овој спикер за мене едноставно не ја представува волјата на мојот округ и морам да гласам против него. Ја знаеш дека сум бил практикант во Конгресна канцеларија. Сега тоа е Джим Деминт од Јужна Каролина. Добро. Американец, можеш да го најдеш. Мислам дека сега е во некој тенк кој е главен, после стана сенатор.
интересно е многу. Особено вакви ситуации кои од некои пратеници зависат глас. Многу интересни се тие преговори кои што течат. Тебе, например, се случува од еден човек да ти зависи глас. Твојот бил од ти партија, бе. А шо? А нормално бе, дужна Каролина, шо очекуваш ти? Ти, па добро, ти немаш некој ти парти ставови вака? А немам, ама знаеш, ја, мене ми беше интересно, ја сакав тоа да го видам. И немаше место, затоа што беше ептен по полната канцеларијата на овој Дојл, мислам Майкл Дојл од Питсбург, демократот кој што беше од тој избор на округ кај што ја студирав. Они ме препорачува, ка вика, и Джим вика е добар лик. Тега ка него има, вика, слободни места, баш ка вика, он сака, вика, меѓу другото, да соработува и со странци и така натам. И така ја завршив таму, не дека нешто идеолошки или било што. И тоа ми падна чудно, пази, што викаш, овој од Јужна Каролина радикален десничар, овој демек прогресивен демократ од Питсбург, про синдикат едно друго, супер соработува. На прашања што се врзани, нели, од... Пази, имаат една нивна внатрешна динамика. Многу поинаква од нашата. Знаеш. Добри, кај не соработуваат, само тоа пред камери не го покажуваат, веројатно и кај ниф е така. Не го покажуваат. Види, кај ниф тоа се смета за разликат. Добро. А дека јас сум бил во тоа собраничко бифе, дека таму секој со секого пие кафе... Не зборам за бифето, зборам за реални иницијативи. Кој некојаш, например, имаш, например, што знам, ајде, некоја религиозна иницијатива ја подржува католичко. Да, ама знаеш е разликата, знаеш зашто е така. Системот е, знаеш, кај ниф партиите не се со силно раководство, тоа е разликата. Е, да. Знаеш, сега, например... Да, да, точно, раководството е се избраните функционери. Тоа е, значи, например, кај нас партијата има председател, 20-30 подпредседатели, секретари... Да, да, по-олигархиски. И тие се господ кај нас. И вон институциите. Да, да. За жал. И се вон институциите, и сега понекоја се случува, е во случајот на СДСМ, председателот не е пратеник, подпредседателката едната е министерка, другата исто така не е пратеничка. Генералниот секретар не е. Не, значи, КВМРО, председателот не е пратеник. КВМРО само председателот, да, не е пратеник. Генералниот секретар е пратеник. Генерално и еден од подпредседателите 20. Еден градоначалник, 20 се пратеници, четвртиот не е. Не, да, но не. Сепак во ВМРО, да речеме, цело раководство имаш тројца пратеници. Во СДС немаш ни еден. И сега што очекуваш? Не може да очекуваме ние дека пратеничка група на СДС ке дискутира политика, затоа што тој не го чувствува, што им дава наредба, не го чувствува пратен... Нели, да, собранието како своја. Начинерија, тоа е проблема. Да. И слушна, ајде да ми помине сега ова, и му помине. Да, и ги деградира количност. Слично беше, сега да бидем искрени, во време на Никола Груевски. Секогаш, од прв ден во Македонска демократија до ден денес, пратениците се вожба на партијата. Да, обратно, да. А не обратно. И сега, токму ради тоа овде може да се случува тоа, а кај нас... Таму е друго, види. И не само тоа. Америка, демократија во смисол дека политичката моќ е кај избраниот функционер. И мнозинскиот изборен модел се покажува овде, во овој случај. Тоа истото може да го видиме и во Велика Британија у многу примери. Не до толку. Значи, но, мнозинскиот модел... Велика Британија е многу послична до нас. Добро, далеко нешто послична. Измеѓу е. Нешто измеѓу. Зошто, сега ќе го кажам, да ти објаснам. Затоа што мнозинскиот изборен модел вас ве врзува со местото кое ве гласа. Точно, кај нас не функционираше така. И која беше така, кај нас не функционираше така, знаеш, теоријава е теорија на хартија. Во пракса... И ја не секам на тие делнови кои сме имале мнозински, да. Од 90 до 94, од 94 до 90, посебно па тој парламент од 94 до 98, кој опозицијата не беше внатре, тоа на ништо не личиш. Сакам да ти кажам, и од 99 до 2002. 75 пратеници беа избрани со... Пардон, 85 беа избрани на мнозински лист. Джабе. Сметам, да. Ивица, дека сепак... Не, иако си во право, деловно, знаеш кај гледам дека си во право. Ако направиме анализа на однесувањето на добрите градоначалници, зашто има во Македонија добри градоначалници и лоши, заборавете ги партиите. Кај добрите градоначалници, види како све иде едногласно во советите, така? Да. Кај добрите градоначалници... Види како не може да го тргнеш од функција ЦИЦ, ми се чини можеш да си почине на функција. Па добро, има тука Митко Јанчев сега. Митко Јанчев сега. Како се викаш оно е ден весел тип Окриѓанец, он... Аце Петревски. Па и Заев, види, сега да збориме искрено. На тоа локално ниво беше Боки Батина, шо вика. Е, се, шо е проблемот? Куце. Шо е проблемот?
кога имате мнозински изборен модел, прво, еве, од почеток, од најважното, кога вие имате ваш проблем, поврзан со човек кој прави со демократија, со, сега не зборуваме за личен проблем, но вие реално има луѓе што имат сериозни од државата нешто што им се случува што е неправедно, не знам, ти впишале у твој стан имотен лист на друг и тоа е стварно проблем, ти загржува основно право, право на собственост, е да речем. Има каде да реагираш. Ебе ке ти ја дадам примерот. Имам еден мој другари, брачен пар од Македонија, прво бе у Детроит, сега живеат у Форт Лаудердейл, тоа е над Мајами, град, градиште, градиште. И беа на зелена карта и тој и таа, македонци се. Истече периодов, бара државјанство американско, не успеваат. Мислам, уште не успеваат. Проба процедура е, така? И сега да речем, ако процедурата била на памет, лупам, не знам колко беше, 3 години, 6 години поминали, овие уште немаат државјанство, имаат само зелена карта. Ништо не менува тоа, види. Се си работат таму едно друго, само немаат државјанство. Некој ги подлучил, вика, напишете писма, вика, до конгресменот. Еве ги овие 435 што се. И Лјупчо, они напишува писма до конгресменот. Од конгресната канцеларија добија писмо. Прво, мисля дека писмо нема врска. Писмо беше, вика, го разгледавме вашиот случај, благодарам што ни известивме и ние побаравме објаснување од канцелариите одговорни за издавање државјанство, зашто е закочен ако ќе на процедурата. Вика, за 3 месеца ни се јавуваат да даеме заклетва, да не сликаат, земаме државјанство. И вика, после тоа, затоа што сепак, знаеш, Америка си е тоа, некој таму следи, во канцеларијата имаат некоја мейлинг листа, вика, пред секој избори добиваме писмо од градоначалникот, плюс вика, дека не подсетуваат, вика, дека тој имал комуникација. Ни завршил работа. Не баш така, меѓутоа дека имал комуникација со нас, дека му значи што сте му се обратиле и дека ги моли да гласаат за него. Гласаат. Еве ги, скоро колку се таму? Скоро 20 години, значи, а тој човекот уште е таму. У Америка па кога ќе заседнеш па не може исто, да, ако си добар, нели? Еве, Даниел Файнстен, ја видев оваа што беше од Калифорнија. Добро. Поумре оваа Файнстен, што беше едно од главните демократки. 20 и колку години, од 98 до 20 и колку, 25 години. Овако. На 90 кусур години умре ко сенатор. Е ти кажам уште за еден, тој најдолго што беше се викаше Стром Трумонт од Јужна Каролина. Тој се пензионира на 98, умре на 104. Еве, може ли малку како ја перцепираат нашите слушатели оваа емисија, вели 8 пратеници истерал спикерот во Америка, истерали вика спикер во Америка, а вие цела Македонија, вика, не можете Џафери да го истерате, срам да вие. Ова е вредно некој наш од диаспората. Па, Димко. Димко, знаеш, као да ти кажам, управо си, генерално, ама тоа е се, ние не може да знае. Шо е проблемот со мнозинскиот систем? Има предности, меѓутоа има многу слабости, многу пропаднати гласови, факти. Okay. И треба се напри нешто што е најдобро од двата светови. Германците, веројатно, со нивниот систем, што е чисто пропорционален, но што има некоја географска вкоренетост од изборните окрузи, е нешто што може да се експроба е нас. И тоа дава резултати во Германија. Значи, сепак имаш некоја персонализација. Знаеш, пример, се, ќе ви кажам најискрено. Јас сум од избор на 1-4, нели, потекнувам, сега сум у Кец. Мене сум во Кец. Па и ви во Кец. Јас живеам во аеродром. Така, централна средина или во градо веќе имаме проблеми секакви, од политички аспект, од инфраструктурен аспект, од се и се што. Плаќам даноци за работа која работам, која е не физичка, нели, која е поврзана со лиценци, со имам проблеми со државата, се соочувам цело време, агенција за медиуми, агенција за електронски комуникации, регулатори, значи, со такви работи се бавам и тоа ми се проблемите во животот. Не ми се озбилни тие, мислам, не е дека ме загрозува некој од нив, но зависам од таква регулатива, така? Проблеме, да. Да, зависам од медиумска регулатива, зависам од регулатива на електронски комуникации, така натам. Јас, како кец, гласам во иста изборна единица со Македонски Брод.
Те нямам ништо против македонски брод. Сум бил прекрасно место и така натаму. Така го направи. Но ако е една изборна единица, по-логично е. Во македонски брод луѓето се соочуваат со многу различни предизвици од овде. Добро, граѓани се тие. Абе, граѓани се, да, но нив ги занима субвенции. Така. Добро, да. Ги, за разлика, сега, например, и тој укец не се замара пратеникот со субвенции. Нив им го уска, затоа што македонски брод ме многу мал дел од пропорцијата. Знаеш. Него му е тука да го зафати скопскиот дел. И тој, ја не зборам за мене, зборам за тој од македонски брод и него поценувам. Тој не е доволно добро представен зашто е во изборна единица 1. Неговите основни, значи тоа што се бави он, не се од неговите пратеници истретирани во собранието на Македонија. Тоа е клучната зафракација тука. Или пак, сега Кавадарци, брат со еден тип на проблеми, го спојуваш со Виница, со не Виница, со Валандово. Радовиш. Или Радовиш. Каде што они се бафтаат тамо со рудници, со ова, со она, ние се бафтаме со земјоделско производство. Добро, ма на крајот види пак... Индустрија. На крајот пак е национално тело. Абе, да. Но, доколку, например, Кавадарци има свој представник, доколку Кавадарци имаше свој двајца, тројца, сега не знам по број на гласови нашава општина колку пратеници би изследувале во тој мнозински модел, тоа не го знам, но доколку имаше пратеници кои се бираа на мнозински избори. Да. Денес, например, кој таму има предизвици со фени затворени, отворени и така натаму, многу поинако ќе изгледаше. Само тоа. Ти кажам, теоретски, да. Практично, не си греши така, да знаеш. И на крајот на кришата, и сега имате, колку претеници имате се? Па, многу сме лошо представени. Со оглед на тоа не, колку... Не, имате се, не за... Колку им двајца? Двајца, е, па толку ќе имавте и со... Па, не знам баш се. По број на жители Кавадарци не е баш за двајца сега. Да е, за колку е? Од 120 за колку е? Ајде. Значи да се разбереме. За колку е? Ке, не знам, но е, па, не е баш за двајца. Може и да се тројца, може и да се четворица, небитно. Значи, меѓутоа, види, не е важно. Мнозинскиот систем е види. Мнозинскиот систем е систем кој што има во Америка функционира долго време, дава резултат како што дава. Во Македонија не даде резултати, затоа се преде на пропорционален систем. Овој дали овој пропорционален систем е најдобар? Не е. Зошто? Зашто го наценува ДУИ? Има превисок праг за влез на помали партии во собранието. Тој природниот праг во Македонија зависи од излезноста, може да дое до 7%. Што е превисоко. Така што најверојатно некоја модификација на една изборна единица со некаква си персонализација, како во Германија по окрузи, знаеш, може да даде резултати. Да. Не знам, мене искрено, да бидам најискрен и објективен, ти нема да се сложиш со мене, мене искрено немам проблем со фрлање на гласови, затоа што види. Јас имам, сериозно. Значи види, ако тебе не те сакаат во Берово, го сакаат тој да, од СДС, не е така. Тој треба да биде не пратен. Не е така. Значи, не е така, еве, во Британија... Еден глас поише, еден глас така, поише. Така, во Британија, па еве во Америка, тие сигурни места што се партиски. Немој да мислиш дека таму... Најдобриот од таа партија. Па да, реши Сунак, кај што таму не изгубиле никој. Знаеш, да бидеме искрени се. Значи, секаде, секој правило, кога има потреба, значи, едно кружен, значи, сакам, пардон, Македонија е една изборна единица. Пак ке решам со некоја персонализација по изборни окрузи. Јас не би сакал Македонија да биде една изборна единица. Идеално е. Зошто не би сакал Македонија да биде една изборна единица? Затоа што доколку Македонија е една изборна единица, чи луѓе што освоиле 6, 7 илјади, 8 илјади гласови на избори, што е не, толку мало не, во Кавадарци, ќе стануваат пратеници. Не, пак има праг. Ке има праг. Добро, сакаат без праг? Ке има праг, како секоја цела Европа има праг. Тоа е прво. Израел немаше прак, па го воведе. Сега стигнаа до 3.75 там. Втора работа, значи зошто сум против една изборна единица, сметам дека оваа држава конечно треба да расчисти со нерамномерниот економски развој на голем дел од нашава држава. Да речеме, тука предничи во ова Источна Македонија. Во Источна Македонија не се вложува ништо по долго време.
Значи, от автопат от Скопие Штип. От... Па добро, тоа е веројатно единствената инвестиција во Источна Македонија од Тито наваму. И универзитетот во Штип, тоа не е мала работа универзитетот. Па добро се, тоа не е голема добро. Инвестиција. Како се, не е, страшно да разбереме. Значи. Втора работа, има општини кои е, ќе спомнам Кавадарци, кој е второ во државата по Скопје во придонес во бруто домашниот производ, иако нема до нели многу жители. Мислиш не, по не второ не може да е, второ по глава на жител може. Не, да. Не, второ вкупно е, второ вкупно е. Прво е дај статистика. Да бе секоја година излегува. Од Куманово е поголема како? Да, е, поголем, па нема, нема народ. Поголем придонес има во БДП. Ма не може. Ма, хим, како нема има извоз, како не може? Има извоз огромен, то од што има која има држава у ЕУ најголем БДП Лихтенштајн. Па сега значи статистиката да видиме. Во придонес, да. Значи во придонес по во БДП права е општина Газибаба. Нели тука е таа металска индустрија, тука е се, второ е општина Кавадарци. Е, са, баш ќе побарам. Не, баш порез, затоа што малце ми е... Маш. Не, ово е подолго време. Само секунда. Генерално, да, ќе го побараме после, ова е статистика секоја година излегува, значи не е... Не ја полемизираме дали е така или не е така. Генерално, секоја година е Кавадарци на второ место. Во, и тоа зборам наназад десетина години, не од денес. Тука е Фени, кој е гигант, огромен изнес. Тука е ИГМ. Тука е, нели, на Митко бизнисиве, на Митко Јанчев исто така има огромен извоз од таму. Тука е земјоделскиве производи. Тука е Тиквеш. Добра, ма секојаш види, остај го тоа. Значи, зашто зборам тешко да е така, затоа што најгол нема, од тие табелите, околу 60-70% е потрошувачката. И се не може потрошувачка на Кавадарци да биде поголема е, како не може на Куманово. Е, па како не може? Е, како? Затоа што у Куманово кај отиде денес ке купат... Души, да трошат од 120. Е, па може, затоа што тие у Куманово купуваат... Во БДП им влегува тоа што купуваат во маркет луѓето, во Кавадарци во БДП купува тоа што купил метали за правење цевки од милиони, милиони и милиарди. Да. Е, па сега тоа е разликата. Што е разликата? 30 паштети или... Ама, верувам и дека... Значи... Не, потрошувачката се паштети. Друга е, ова индустријата. Шо ама индустријската потрошувачка влегува во БДП. Како не влегува во БДП? Не влегува. Тоа не е целосната економска активност. Да, ама не е така. И како не е така? Потрошувачката се знае што е. Потрошувачката е народ што троши. И тоа е огромно. Секогаш, знаеш. Така што може би по глава на жител да е у, први, у првите Кавадарци, што е во ама да, тешко дека е, знаеш, нека. Затоа што народ мора да има. Без народ не можеш да имаш потрошувачка. Абе има доволно народ што ти е. Абе добро, ама нема, еве пак ти кажа 120.000 се во Куманово. Како може 30.000 поише од 120.000? Па не се 30, 50 се. Е, од една страна. Кај се 50, а ти кажеш колку за Скопје, која збориме дека е 100 од... милиони. Знаеш. Од една страна, од друга страна зборуваме, значи, шо извезува Куманово свет? Шо извезува? Работа туше тие, шо се дискра, шо излегува тие метални вакви, такви, онакви, знаеш. Работа, нека... поиш, на, како се викаше, на мирсат и оно шишиње шо праце, а не за фракаве. Зборуваме има тука за... Знаеш, онака, има и уште и чевларска индустрија, има останат уште, има останат уште и ова. Кажи го да е од тие, од дискра шо беа шо отворија ситни, како се вика, погони и така натаму, не е до толку за никаде. Ама по глава на жител може би се. Не знам како е по другиве, како се вика, по другиве, по другиве параметри. Овако. Беш ке го најдам после. Може да одиме со кратка пауза. Ајде. За реклами, затоа што, знаете, и сега што сакав да кажам во однос на придонес кон БДП? Ајде, ајде. Еви за извозот. Ивица, не може да биде да ни одлучува нас некој тамо од како се вика од ново село за работи кои нас не засегаат во Кавадарци. Ама не, види се. Е, па се не може. Па иста извини. Држава сме како тоа. Па иста држава сме. Ама он нека се представува луѓето од ново село. Да.
Од Кавадар си треба да не представува некој што ќе го избереме ние на директни избори, ќе отиде таму и ќе рече не може бе регулатива за никел ваква да биде, таква ќе биде. Е, тој се разбира у никел. Народот ќе го слуша, не се разбира у жит, ќе зависи од ставот на 2000 вработени во таа на наредните избори. Зависи, гласат и тие, и нивните гласови се окупат шо. Е, па сега баш не така. Одиме со краток блок на реклами по кои се враќаме. Се враќаме назад во студиото на Радио Лидер. Ивица, мислам дека е време да се пренасочиме на тема Македонија. Ајде, се од Америка до Македонија. Па добро за Македонија зборувавме до сега. Не, добро, зборуваме за ова дневна политика. Еј, немој пак. Све кажавме. Значи, Георги Спасов има многу интересна колумна за Независен. Вели, ке се повторат ли изборите од 2006 година? Па ја напишу таква колумна. Мицковски и ВМРО ДПМН е по својата кампања го користат истиот образец од кампањата во 2006 година и прашање дали СДСМ ќе ги повтори грешките од тоа време. Што значи тоа? Па... Максо, тогаш беше тоа. Тоа е. Знаеш, ја го почитувам Георги Спасов. Не бе, апсолутно. Станува збор за, навистина, еден човек кој политички знаел да ги насети работите. Тоа за сондирањето и тие работи не би навлегувал таму. Дали има грешки, дали нема грешки. Кој е најдобар, мислам дека самиот се исфали од бизнисот. А, немаш сега така толку да кажеш овакво. Тоа е друга работа. Но во однос на ова, мислам дека има тука... Има бе, па еве, ја имав една... Вистина? Имам една... Мојата колумна од 8 јули. И към следните парламентарни избори, фрагментација или консолидација околу позицијскиот стожер. Значи, прашањето е дали изборите ке ли ликуват повише на 2006-та? Или на 2008-та? Или на 2008-та? Сега, ајде да видиме. Значи... Има повеќе... Со тоа што фали... А, не, не... Тогаш беше ВМР Народна сегова структура во околу Данела, ако се формира, така? Да, но прашањето е ВМР Народна тогаш на вистина од значителен дел од гласачите? Не, ама беше веќе во пад. Знаеш шо е, ке ВМР е интересна работа, ке ВМР ги решува своите внатрешни раз... за разлика од СДСМ. Значи, ке ВМР внатрешниот раскол го решаваат многу едноставно. Идат на избори, тој што знам поише гласови, тој е ВМР, други му се придружуваат. До сега тоа е било правилото. Факт е. Е, ама, сега, знаеш, што е проблемот? Кога што... беше Зенитот, кога беше Зенитот ВМРО Народна? Токму затоа 2006-та беа поинакви изборите. Зенитот на ВМРО Народна беше 2005. Пред да победи ВМРО ДПМН. 2005-та година они зема стварно огромен број гласови на локалните избори, ве провери таму. И токму затоа они беа веќе упад 2006 година, знаеш, мама пак зема. Но што е разликата да. Денес? Ние денес немаме политички субјект кој произлегува од ВМРО ДПМН. Тоа е разликата. Че ВМРО Народна 2005 година, 2006 година била политички субјект кој произлегол од ВМРО ДПМН. Ние денес немаме таков случај. Абе добро се овие претендираа дека се такви, знаеш. Ама дано, знаеш се разлика. Накратно, знаеш кога перцепцијата е битна у политиката? Ама не, знаеш, не, за да биде битна перцепцијата треба нив да ги води Никола Груевски. Сама не види, немаш. Значи сега не. Тоа е разлика. Добре. Кога Никола Груевски ќе биде лидер на политичката партија Правда, тогаш може да зборуваме за истова сценарија. Се додека Никола Груевски е Facebook инфлуенсер, не може да гледаме на сценариото според тоа кој ќе го води. Е, па да, сега ама немаш така да го ама кој Данил Арсовска? Е, па добро да се за. Не, не била никогаш ВМРО ДПМН. Да, ми да направиме паралели 2006-та. Што е, што не е? Фали расцеп во опозицијата. Во опозицијата и фали расцеп во па нема ни кој е главен партнер на СДСМ во коалицијата бе нивна предизборна. Па немаат. Добро, сега види. ЛДП, ДОМ, може Демократски сојуз нели излезе веќе. Па фали расцеп во најголемиот партнер, затоа што ДОМ беше расцеп во ЛДП.
Така. Сега. Дом влезе со еден пратеник за малце со тројца. Значи за 400 гласа во втората изборна единица фуфа и уште еден, не знам кој беше, би два, не влегува. За малце ке имаше тројца души и овакво... кажи го да е... дом. А и ка албанците беше папезјанија. Овакво, иако дуи малце по-силен резултат беше направи. Така што види... да видиме. Кој беа, например, во Македонија избори кои што беа такви... каде што се слеваше сите, се слева сите гласови кај опозицијата, Лјупчо. 2011 не, беше. 2098 и 2002. Што? Значи, незадоволството се слева кај опозицијата. 98-ма, ВМРО во коалиција со ДЕА беше тогаш, 2002-а кај СДСМ. Тогаш во коалиција со ЛДП. И со други партии. Така? Добро, ако сакаш така, 2016-та. 2016-та победија, бре, од Аламија и 98-та и 2002-та. 2016-та не победија, кај победија? Не победија, да. Епа, изгубија. Направија малцинска влада. Така што, кога опозицијата победувала во Македонија, победувала здраво. На два циклуси, 98-та со Лјупчо, 2002-та со Бранко. И работите сега како што стојат на сондирањето и 2024-та. Биде слично сценарио. Да видиме. Как е. Да, треба да видиме, но значи, натаму оди работа. Ке гласа, така. Работа да. Оди натаму. Да. Е, са, дали ке има, значи, дали незадоволството ке отиде на едно конто, или ке се разлееме, така да кажем. Доколку се разлее, може да биде сериозен проблем за ВМРО-ДП. Не, затоа што... Не мора да значи шо. Ке треба да си го расшират коалиционниот потенцијал, што од сега може да пресретна таа игра. Ке речот, правиме платформа, сите што сме опозиција, правиме антикорупцијска платформа, правиме партија за стабилизација на државата, секој иде сам, на крајот, како решил народ, така ние ке делиме власт. Многу едноставно. Малко е тоа. Не бе, тоа е ова што го збораме, формула која што успеа во Македонија, во Србија, во Хрватска, во Бугарија, во Црна Гора, во Босна, во Словенија, секаде на еве, во кај што имаме ваква политичка култура, вакви платформи направија за опозицијата фантастични резултати. Еве, многу едноставно. Што мислите за малите партии кои се најсилни сега на ФБ и се големи ВМРО мрзачи, многу се анти ВМРО? Вака се, тоа е, секој има право да има свој политички став. Да. Во однос на малите политички партии, имаше некои кои сега биле гласни на Фейсбук, да, ги има, има некаква групација преку една партија, втора, трета, четврта, пета, нешто се наметнуваат, но премногу живеете во бабл, почитувани слушатели. Имаше ситуации во кои што Обединети за Македонија, ќе се подсетиме на таа легендарна политичка партија, не на ФБ, беше гласна на секоја национална телевизија во земјава. Имаше закупено сериозен маркетиншки простор, Љубе Божи. Се слеа пари, факт. Се слеа пари, видов ми од каде, па после го ослободува и така натаму. Да не заборавиме на тоа. Да не заборавиме од каде се слеа пари. Да, да не заборавиме од каде се слеа парите. Но, шо? Да не заборавиме од каде се слеа. Значи, и на крај 17.000 гласа. И на крај 17.000 гласа доби. Така што, тие гласноки, таа бука што ја слушате вие, не значи подршка од народот. Зошто не значи подршка од народот? Сега ќе ви кажам. Дури и политичките структури кога се насочуваат кон одредена политичка партија, тоа пак не значи резултат. Не значи. Например, од цврстите партијаши на ВМРО-ДПМН, имаше еден значителен дел во 2011-та кој отидува кај Љубе Бошко. Не бе, ќе ти кажам што беше целата работа. Во 2011-та година дори имаш една паника кај ВМР. Епшо, знаеш ли зашто? Затоа што, например, партиите се делумно субкултура. Значи, има луѓе, например, кои што, е, тоа им е... Социален живот. Социален живот им е висат во штаб на партијата. Да. Така. И до толку висат во штаб, што знаеш, партиите кои имаат инвентар ги ставаат на список. Столче, компјутер, маса, Петко, Станко, Мирко и така натаму. Е. И сега, од овие шо беа инвентар, да речеме, во штапове микро на ВМРО, од 10 души, да речеме, четворица, 20, тројца, некаде 6, нели, идат ке Љубе.
И у паника влегува. Ле, што ќе биде ова ако се прелие на изборите? Пола-пола, така? Нема врска. Испадна дека не е така. Епа тоа сакам да ти кажам. Дека тоа е субкултура, која што си е субкултура, така? И така шо, не утиче на гласањето на луѓето. Сега, например, генерализираме тие помали партии, запрашајте се, колку од ваше, ја, например, во мојата околина имам луѓе што знам дека ќе гласат за ВМР. Имам луѓе што знам дека ќе гласат за СДС. Значи знам, сигурен сум. Не го ни хрие тоа. Да, да. Во последно време... Има и луѓе што го крият тоа се. Во, последно, да во последно време, реално се ја си кажем, има луѓе... Има луѓе што не зборуваш на тие теми. Има луѓе, да. Во последно време има луѓе кои знам и ќе гласат за левица. Ама ја не знам еден у мојата околина што ќе гласа за Родина. Еден нема у мојата околина што ќе гласа за Правда. Чека, знам, тие постојат као партија? Па постојат, нели да. Се регистрира Правда. Ја уште барам некој што ќе... Не знам уште некој што ќе гласа за оваа партија, ама на Палчо. Па, видим, Палчо има некој интересен пристап. Да. Он собира, например, се, он сака да се прикаже себе си, и да заземе едно тело што во Македонија да. Е недоволно изработено. Благодарение на тебе, благодарение на тебе запознав еден човек кој што е значи вториот човек во живот од партијата на Палчо, ти ме запознав како адвокат кај беше така кешот или кој. Да, да. И за мене беше тоа. Не бе има поише, има и. Не, за мене беше тоа откровение, има, може да кажам. Има поише. Да, знаеш што е суштината со Палчо? Он ровари во еден дел што се вика радикална десница. Добро. Него тоа му е целта. И сега, да видиме колкав е пулот на гласови, пошто во Македонија никој не е добра, ама како дефиниран како... Палчо бил шеф на градски комитет на СДС, радикална десница ке мирува. Види ги европскиве примери на радикални десничари, има инвестицијски банкари од Goldman Sachs, значи има, има секакви профили таму, да се разбереме. Како се викаше бе, Алиса, Вајдал, и како се викаше, даде од АФД, да. Отворена лесбејка со партнер като... Значи, а вама е радикална десница. Ама се значи... смени радикална десница. Абе, па радикална пасна. Десница трпи све, тоа е суштината. Па и левица радикална трпи све. Е, сега. Па и мейнстрим трпи све. Значи, но, сакам да ти кажам. Човекот си има некој фокус да видим, еве, колку такви луѓе има во држава. Ја не мислам дека има многу. За шо? Во делов со таква радикално десна, нели, со радикално десно гледиште. Сака да се обиде, еве ќе се обиде. Може и ќе освои некој глас. Не знаеме. Но во секој случај он си е, за разлика од другиве нели претенденти, он е фокусиран. И вика, мене тие ме интересираат. Па добро да и тоа е. Да видиме. Мене не ме интересира Дебар Мало, не ме интересира. Ме разбираш што сакам да кажам. Не ме интересира. Ама ти радикалните у Дебар Мало ке ги најдеш, поселава нема што. По селата се главниве партии, шо? Има и во Дебар Мало нормално, но има и во внатрешноста во градови. Ама добра, ма пак е... Има. Види, радикализмот е урбан феномен. И левичарски, и десничарски. Как е најаш ти радикали у село? И во однос на македонскиот национализм работиве се малку поинако сега. Добра, ма... Ке видиме. Поеди. Ке видиме. Ке видиме. Значи, не би го... Но, ти викам, тоа е фер. Иако таа идеологија, значи, јас поделувам и не согласувам. Млади и по градови. Да. Тие се, значи, човек еве као мене и као тебе, со семејство, со кредит и така натаму, тешко дека радикализам некој ќе ја привлече. Освен ако ептен држава не отиде, кај шо не треба. Шо може би и случај кај нас. Како ќе си помислам, знаеш. Али, да се вратиме на темата, ќе видиме. Ќе видиме што ќе се случи на Во секој случај, еве, обединети за Македонија со грчките пари, тогаш дојде до 17.000 избирачи, не само со грчките пари, него и со една несебична огромна подршка од тогаш главната телевизија Аеден. Значи, тоа беше симна љубе од екраните, текнува. И не само од Аеден, на други телевизии беше имаше закупено маркетинг. Треба да ќе го викнеме. Просто на муабет. Тоа би било интересен. И за тоа ви велам. Така што тие причи, тие бауци што се креват во една, на крај пред избори, работи, знаеш како се сведуваат на тоа. А ти текно Стојанчев кај нас која кажа, која правиле пресметка како коалиција. Дека заедно ке имаат 5000 гласа. Заедно ке имаат, вика, 110 од 120 претенници. На крај ни еден.
Да. Ама не, во право беше Стоян, че сега реално да збориме. Да. Ке видиме што ке се случи. Аз не им типувам. Дори мислам дека и левица нема да ги освои гласовите кои во моментов ги очекува. Нема премногу да отиде напред, како што очекуваат голем дел од нив. Но мислам, затоа што јавно веќе кажуваат дека они ќе имале 10, 15, 12, мислам дека ќе бидат негде на границата плюс-минус од партиничка група, што не е за подценување. Еве, јас сум малце по-оптимист, мислам дека се осмен партиничка група за нив е лош резултат. Се над партиничка група за нив е одличен резултат. Значи, пети и нагоре за нив е супер. Пети надолу е проблем. Мислам дека моја проценка е дека знаеш биле... зошто за нив како партија која што се пробива е битна им е пратеничка група затоа што потоа нема да може да ги игнорира. Ќе бидат не во собрание ќе учествуваат во сите тела и плюс веќе во медиумите нема игнорирање. Така се, ќе бидат помеѓу според мои некои проценки анализи левица ќе биде помеѓу 3 и 6. Добро. Доколку биде 3 Димитар Апасиев треба да се поднесе оставка. Од таа политичка партија итно и неотповикливо, затоа што више ќе биде кочничар на развојот на таа политичка партија своето его. 4, 5 или 6 е веќе друга математика, особено 5 и 6, каде што него му ја спасуваат политичката кариера и веќе ќе стане партнер за на маса. Сега тука не се закаслува. А 4 е некоја... Ја не мислам така, дека... Значи, ке се ломат работите. Ја мислам дека... Пази се, ај се да бидем искрен. Ја мислам дека ако влезат они... Ако не влезат во собрание, тогаш му е загрозена политичката кариера. Влезат ли они пак во собрание, независно дали со 1 или со 10 души, не му е загрозена политичката така кариера. Шо? Е, така не му е. Затоа што во Македонија, еве, најди пример за партија која што не е ВМРО и СДСМ, која што влегла во собрание самостојно по втор пат на избори. А може и да не влезете. И тоа е исто сценарио кој што е. Може и тоа све може, знаеш. И тоа е сценарио кој што е. Помене, така викам, ако влезат, затоа што е во меѓувреме ако не влезат тоа е проблем. Зошто еве сега да им објаснам на левица зошто нивниот рейтинг стагнира и оди во надолна линија за разлика од претходно кога беше нели напред? Ради тоа што стагнира нивниот рейтинг. Па стагнира, се погледни ги последни анкети, 3%. Па не знам дека па добро тоа малку ли е тоа. Ама беа 4,5, беа 6, ја, значи паѓа. Е по 3 до 6 разликата е 5 пратеници. Све ова на памет. На избори ќе видиме. Сега ти зборам на анкети. Абе, на избори ќе видиме. На релевантни анкети од истите луѓе што ги продуцираат тие анкети. Не. На избори ќе видиме кој ќе преломи. Затоа што на избори се знае како на ова што е пред избори. Зошто, анкети... зошто не им типувам дека имаат раст и дека може да имаат дури и пат? Затоа што во меѓувреме тие се корумпира и стана како другите политички субјекти. Видовме како гласат за дупови во Карпош, за одредени дилови. Видовме како имаат свои директори со... така... Јавно си признаат туку у студио дека партиски вработуваат луѓе. Ние им викавме, не бе, тоа не се партиски вработувања, управни одбори се тука, ни вика, не, партиски вработувања се. Го демонтираа после. Ама сега, тоа што го демонтираа, демонтира, еден искрен изблик демонтираа, тоа го е демонтира, нивен проблем. И јас ке ти кажам, јас имам пријатели кои биле директори, се директори на јавни институции, особено во градот, можам да ви кажам на кој датум, кога, кој и ми годнал партискиот список за вработување во таинство. Ја не можам. Ја ти кажам, имаат партиски вработување и секоја лажење дека ние не сме као другите, ние не вработуваме партиски, е лажење. Не е вистина. Добре. Е, се, тоа се работиве што нив ги компромитираат значи, народот. Меѓутоа, ајде да видиме се, очигледно ова што кажа Родина Модина, тоа не би се не дискутира. Реално, може да влезат левица и може да влезе во движење на Максим Димитриевски, како во собрание тие се две структури кои што ке ги следиме да видиме како ќе се развиваат. Покрај ВМРО и СДСМ, кај албанците покрај ДУИ, ја мислам шанси има само во обединетата позиција. Не гледам дека овие обиди на ДУИ да ги растори ова опозицијското обединување кај албанците, дека ќе донесе до гласови и до пратеници. Зависи, ДУИ е сега тука пред една позиција на ломење. А, и Алијанса. И Алијанса ќе биде интересна. Алијанса тоне после ова. Не, факт е. За мене тоа е. Да. Минато, кај ДУИ има едно ломење, кај ломењето, ДУИ сега треба да испорача национална агенда. Ама не само, кај ДУИ знаеш, кој е другиот проблем сега. Ај сега да бидеме искрени. Кој е другиот проблем кај ДУИ? Кој е? Ова шо излегува за Али Ахмети, види. Немој да мислиш дека тоа не влие, кај гласачкото тело.
Значи, еве, ајке отидеме некој ден у Тетово, ќе се прошета на вака да збориш со албански интелектуалци од Тетово, да видиш колку ова што излегува за Али Ахмети, па и проблем. Пресериозен, кај овие, кажи ги де, кај дуи. Ама пресериозен проблем прави, Гипчо. Ке видиме. Дуи е во една комплиција и да бидам искрен, не знам албански јазик, не можам баш добро да ги пратам албанските медиуми да кажеме, и тоа... малку сум тука хендикепиран. Тоа мораме да кажеме, да. Во таа анализи не можам баш да знам што се случува. Методија вели, само што научив дека во сад во дечките партии меѓусебно се напаѓаат со тоа што спротивниот табор го нарекуваат фашисти. Коментар? Нема коментар, Канада е многу јасно. Таткото на Трудоја има дадена најдобрата дефиниција, вели, ги отворам светските медиуми, ако нема ништо за Канада, значи топ сме. Не, види, тоа, периодот не е така. Мейнстрим не, меѓутоа, ова, мораме да кажеме дека ова, како да ја наречеме, радикалната левица во главниве партии, за нив све е фашизам. Фашизам е, ако кажеш, шо знам, дека не сакам да го исклучам еркондишнот, ти не придонесуваш кон климатски промени, така. Фашизам е, ако кажеш... А од друга страна, фашизам е, ако кажеш дека Бил Гейтс не треба толку да се вози со приватниот авион, зашто таа ствара аерозагадување. Фашизам е, ако кажеш дека не, дека е луда политиката дете во пубертет да менува пол. Тотален, нели? Фашизам е да кажеш дека треба една држава си контролира границите. Знаеш, затоа што најлесна е таа дебата. Ја тебе те нареков фашист, ај сега ќе дискутираме дали си фашист. Тупост. Ова, тоа овој Джева Дерала и овој, како се викаш, тој овој... Тебе со српско презиме од Квадарци. Имаат и они, ајде. Вие сте таборот, Руси, вие сте фашисти. Во таборот на Джабир Дерало има моментов едно несогласување. Што? Па Петрит Сарачини напишал колумна дека и тој би направил интервју на Гордана Јанкуловска, но за разлика од Попетривски, различни прашања би поставил и набрал делот. Или прашањето... Петрит е сериозен човек. И легитимно се, нормално, легитимно. И прашањето му се легитимни. Да. Само што мислам дека Јанкуловска ќе има одветни одговори на тие прашања. Не, да, да, значи да. Му се легитимни, сега не може да кажа дека не се. Петрит е сериозен човек. Но, сега да така. Те кажам, но Джабир одговорил дека тој не би и правил интервју затоа што она била фашиста и така натаму, и така натаму. Дека она не заслужувала да добие јавен простор. Ја не знам, јас сум таму таа дебата на страна на Петрит. Пак искрен. Добар. Но од друга страна, добро. Значи ти чеки. Добро, немаш по паметна работа во животот да те прашам некој се приклучуваш на... Абе, не сонеци јам деноиве. Дај, молим те. И навече што да правам и си ги читам. Да навече си го читам. Трн мъка, рацин мъка. Значи, реално ти кажа, баш како мислам дека ми за несочитаност да кренам некој клик сега да живеат од нешто. Некоја статистика у СДС да презентира за да земат поише пари. Убаво е што го читаш Јори Спасов, затоа што се најаш макам сега. Ова таму ти расколи у... И можам само една работа да ти кажам во однос на провладината сцена. Искрено ми фали Сашо Орданов. Значи, и мене. Сашо некако да се врати, затоа што сега да бидам искрен, на Сашо, на Боријан, еден тон таму, луѓе, може да гледам како на некаква конкуренција. И може да полемизирам, може да се расправам со нив, може да покажувам по различни ставови. Ама да гледам на конкуренција на Джабир Дерала Куивица, нели? Нема завршено. Факултет. Факултет е... е на вистина срамот. Петрит заврши факултет. Петрит е друга, ама Петрит не е новинар, се Петрит е нешто таму институт има некој има. Е добро да, ама се. И баш кај интелигентен дечко. Со Жарко Трајановски кој се повеќе личи на Никола Карев. По стајлингот. Да, е, се. Се Никола Карев, ако има уредна брада на сите слики, господин човек бил професор, му носиле деца во една конзервативна Македонија да ги не личил на Божјак,
те молам сега. Башка, се разбереме. С поредби, како беше? Не си Джон Кенеди, ти тек. Да. Чекава, нещо си се прославиле. Mm-hmm. А ова трябва да се прочити. Малце е дугачко, ама наслова ответува дека овде може убаво да се да се изанализира нещо. Хибридни напади, хибридни закани, дезинформации, руска пропаганда. Е, глупости са. Не, тоа се некој знае. Се закачува на тие проекти и се... Анализата се вика... Знаеш ли она? Чекай, слушай, наслова да го прочитам. Ајде. Историјата на САД може да ја спаси Македонија и да го победи путинизмот на Балканот. Не бе, тоа е од овој, тоа е друго, тоа е малце посериозен текст и за тоа треба башка да зборуваме, тоа е од овој од Едвард Джозеф. Да? Тоа е посериозна работа. Мисля се. Го победуе ли они путинизмот на Балканот, што не постои? Не постои. Се обидувам некоја теза да Европскиот фронт е обединет за да ги донесе одлуките за влез во ЕУ. Па ајде донесете ги, човече. Зашо ве нема? Гордан Јанкуловска, ја гледаш? Ја гледав, да. И како ти се бендис? Абе, ду, види се. Гордан Јанкуловска е, го знаеш мој отстав, овакво, дека... Сајо, беше кенгурски суд. На страна кенгурски суд. Не, таму поаѓа целата работа. Дека дури процесите што се водат против Никола Груевски се политички процеси. Факт е. Неспорен. Овакво. Значи, она што очекувавме, што беше најавувано, не се виде. Ова се срамотилаци се ова што се случува. И сега, како ти кажем, од целата таа екипа настрада само Гордане, тоа е срамот. Тоа што нези се направи. Да не збориме дека целокупната активистичка сфера во Македонија што се бори за женски права не реагира кога ги правиа незавештачење во 9-ти месец бременост, дали била бремена, ти текна ли тоа? Да. Кога судија, еј, замисли, бе, мислам, како ти кажам, замисли таа изопаченост. Она што го гледа Ивица кај Гордана е дека се ова го победува храбро и машки. И тоа е она што ме изненадува. Ме изненадува што таа жена не успеале да ја скршат. Си седи достоинствено, си разговара достоинствено. Тоа ми е мене шлагвордот од цела оваа работа. На страна, тоа се и се случувало све. Мене да ми се случувало тоа, мада не можам. Или, не сум бил функционер, не сум бил во слична ситуација. Не знам како би го поднал тоа. Таа си го поднесе машки, си издржа. Не. Женски го поднесе, женски, да бидеме вака, тоа е јако, родово сензитивни. Браво. Жената го поднесе сето тоа женски и не дозволи да биде скршена и ја гледам исправена си стои и ќе си дојжи затвор. И види, тоа е капа долу. И покажа пример, значи покажа на пример дека е една величина во однос на сегашниот шофер на затворот во Струга Сашо Мјалков, кој оти право нешто да се пазари за да се спаси, дека е една величина во однос на неговиот братучет Никола Груевски кој избега од тука, дека е величина во однос на Никола Тодоров кој отиде во СДСМ, величина во однос на многу, многу, многу од таму кои се разбега како ајде да не кажам што. Единствено, покрај неа, ајде да не кажам што. Милијана Киевски исто си покажа човекот. Си се бори во... Ти се бори за своето. За своето. Митко Чавков е во затворот. Го сакале, не го сакале, добар бил, лош бил. Исто си отиде достоинствено да си ја заврши работата. Но многумина не го сторијато. Трајко Велјановски исто се бори храбро. Трајко ми ја фати поентата она што зборам ја за и ти што збориш за вонредно суд. Да. Го видели тоа? Имаш одличен текст вчера. Треба да го викнеме Трајко заради тоа што види, Трајко е занатлија. Кој е правото опрашање за натлија? Мислам дека Трајко Велјановски ќе го поканиме, но не знам дали ќе сака да зборува затоа што па тој има
ако е таква побуда, дека дури му трябва судски въпроси, нека да се поява во јавност. Види, тоа е, легитимно е тоа. Што е онака, некој неконвенционален, но многу принципиелен став, во секој случај ќе го побараме да не биде гостин. Да, таа поента му беше одлична. Мора да кажам. Да, да, да. Ивица, да затвараме Дуќе ново утро. Почитувани слушатели, се надеваме дека ви бевме интересни. Утре ќе ви бидеме уште поинтересни. Утре разговараме за законот за амнестија со еден истакнат правник. А како се викаше тоа, за услов да станеш овакво, угледен правник. Угледен, да. Тоа е услов за да станеш судија или обвинител. Останете со 107,4, затоа што не сме угледно радио.